А сега се вклучуваме во живо од Лапонија, бидејќи имаме најавена пресконференција на Дедомраз, кој кажа дека ќе соопшти ексклузивна вест и нешто шокантно. Не знаеме за што се работи, медиумите веќе шпекулираат и еве, режија ми јавува дека да, имаме слика, пресконференција на Дедомраз во живо од Лапонија. Одиме. Почитувани представници на медиумите, почитувани Ирваси, почитуван еврокомесар, и не толку почитувани джужиња, само за плата се жалите, почитувани граѓани. И покрај тоа што ги исполнуваме сите услови и очекувавме дека новата година ќе дојде на 31.12.2021, поради блокадата од Бугарија, Европската Унија го одложи датумот за почеток на новата година во Македонија, на некои си подобри времења. Точно е дека беше очекувано новата година да ја прославиме сите заедно, и македонци, и албанци, и турци, и власи, роми, срби, египтјани, но сепак датумот е одложен. Сакам да изразам жалење за овој неевропски потек, но и да истакнам дека сум оптимист дека Европската Унија понатаму ќе го испорача тоа што го има ветено. Очекувам во најскоро време Македонија да добие датум за новата година и најдоцна до јуни 2022 новата година да пристигне во Македонија. И за крај се извинувам што сум у пижами и не го носам традиционалниот костим на Дедомраз. Костимот моравме да му го дадеме на Африм Гаши од Алтернатива. Ви посакувам среќна нова година, кога и да дојде кај вас.